Агенцијата за катастар на недвижности изврши намалување на цените за запишување на сите земјоделски објекти, посебно на објектите за земјоделско производство и земјоделски комплекси како оранжериите. Во средбата директорот на Агенцијата за катастар на недвижности го запозна министерот за транспорт и врски Бочварски со цените, намалувањето и работењето на катастарот. Пред еден месец заврши теренското прибирање на податоците на територијата на цела општина Штип и се прибрани сите податоци по однос на изградените објекти и улици. Зошто го спомнувам ова како еден од приоритетните проекти, кои што во моментот и во иднина ќе треба да го реализираме заедно со општина Штип, а се однесува дека сите овие податоци треба да бидат потврдени од страна на службите во општината. Го запознав исто така министерот и за проектот Лидар, проект кој што неодамна е завршен за територијата на општина Штип и опфатен дел од источниот, североисточниот дел во кој што е вклопен и Штип, територијата на општина Штип. Се работи сега на југоисточниот дел, еден проект во кој што е од исклучителна важност, не само за овој регион, туку и за целокупната држава. Со овој разговор се разменија мислења за потребите на општината и да се изнајде начин за комуникација и соработка. Што сѐ она во кое што е потребна комуникација и координација, веќе работиме и секако за мене е многу важно намалувањето на цените и услугите за граѓаните, кое што го има веќе Агенцијата за катастар на недвижности во процедура и тоа е исклучително значајно за граѓаните. Така што со една брза комуникација, тесна комуникација помеѓу сите институции, јас сум убеден дека можеме да направиме едно поквалитетно општество за сите граѓани. Соработката е секојдневна, како за градежно земјиште, имотно-правни прашања, така и за предавање на ингеренции на општините со клучна улога на катастарот, истакна Бочварски.